Меморија е настаната како проект театарски. Сосема случајно, бидејќи јас бев глумец, а бев многу добар другар и пријател со Ристо Шишков, кој во тоа време ја играше својата последна улога во Кај Иванови, представата на Бранко Ставрев. И јас со Ристо Шишков сум и емотивно и пријателски де факто, дури до последните часови од неговиот живот бев со него, во воена болница почина од цироза на јетра. Да, знам, куќен пријател ни беше, со мојот дедо дружеше, мојот дедо беше шеф на оркестар на операта. Не викна да правиме музика за една оперета и вика: „Имам, син ми свири гитара, ако сакаш ти да дојдеш да им помогнеш како поискусен“, вика, заедно имаат еден дечко, Дејан, вика, од Франција, од Германија е дојден, има дома некаква опрема, кај нас во аеродром. Ја отидов, ги упознав момците, супер се здруживме и за две недели направивме оперета, која, за жал, ради немање доволно средства, никогаш, Чочо-сан, Жолта фантазија, никогаш не се изведе, не дојде до премиера, арно ама дојде до спојување на Меморија. Како дојдовме до името Меморија? На сајзерот на Дејан Миновски пишуваше Мемори и на Дејан викам: „А да се крстевме Меморија?“ Јас сакав да ти го кажам истото и така настана името Меморија. Значи, нема никаква друга, некоја, него на сајзерот на Дејан пишуваше Меморија.